Деструкцијата е побрза од добрата намера, вели случајот со јавниот тоалет во населбата Сењак во Штип. Неколку пати, тој речиси срамнуван со земја, а во една прилика беше украдена и ВЦ школката. Тоа што граѓаните го бараат од општината го добија. Сега од хулиганите го добиваат тоа што не го бараат.